Кон крајот на овој месец предвидено е да започне реализацијата на проектот за филтер станицата за отпадни води, чиј старт ќе биде кај селото Мојанци. Овој капитален проект го финансира владата на Швајцарија преку Агенцијата за развој и соработка со вкупна донација од 21 милион франци, плюс 2 милиони кои ги обезбедува владата на Република Македонија. Инаку, подготвителните активности за почеток на проектот за изградба на колекторот и станицата за прочистување на отпадни води веќе се завршени. До крајот на јуни треба да стартуваат градежните работи, со што и практично ќе започне реализацијата на комплексниот зафат кој ќе овозможи современ третман на фекалната и друга канализација, како во градот, така и во неколку населени места во рамките на општината. Во текот на мај Управниот одбор одржа состанок на кој се разговараше за почетната фаза од изведувањето на работите на терен и за тоа како да се надминат евентуалните објективни проблеми доколку се појават. Општо е задоволството како на донаторите, така и на овдешните партнери од темпото со кое проектот напредува во неговата реализација. Нема никакви пречки тој да се реализира во целост и во планираните рокови. Почнувајќи од изградбата на станицата за прочистување на отпадните води заедно со колекторскиот систем и придружената опрема, се до комплексниот проект за управување со сливот на Брегалница, што го поддржува швајцарската влада, а во рамките на кој помали објекти ќе се градат и во општините Чешиново, Блешево, Карбинци и во Берово. Впрочем, на неодамнешната средба со претставниците на медиумите во швајцарската резиденција на Водно, амбасадорката Сибил Сутер Техада најави нови 69 милиони франци за поддршка на проекти во Македонија, меѓу кои е и оној за управување со сливот на реката Брегалница.